Објавен е вториот инвестициски оглас за доделување државно земјоделско земјиште под закуп над 3 хектари. На ниво на држава ќе бидат издадени околу 1453 хектари во повеќе општини, меѓу кои во Струмица и Гевгелија. Земјиштето ќе се доделува во времетраење од 30 години за подигање на долгогодишни насади, лозја и овоштарници, но и оранжерии, до 70 години за подигање на долгогодишни насади со лешници, а за период до 15 години за одгледување други земјоделски култури, за период од 20 години и за подигање на рибници. Она по што се разликуваат од другите огласи е тоа што заинтересираните страни, освен за примарното производство, треба да понудат и бизнис план за инвестиции во преработувачки капацитети. Огласот се спроведува во јавна и транспарентна постапка по пат на електронско јавно надавање. На овој оглас посебен акцент сакаме да дадеме дека се дава можност на апликациите за добивање на земјоделско земјиште во државна сопственост на физички и правни лица на возраст до 40, пардон, на физички лица на возраст до 40 години, а додека носителите на управител, како управител или извршен директор на возраст до 40 години им се дава право да во наредните 3 години по влегувањето на сила во договорот под закуп се бидат ослободени од обврската. Со првиот оглас во март годинава се потпишаа 17 договори со вкупна површина од 1240 хектари. Вкупната инвестиција на сите овие договори е 11 милиони евра, кои ќе се вложат во следните 5 години во изградба на винарници, кланици, млинови, оранжерии и откупни центри. Со ваквиот тип на огласи се заокружува синџирот помеѓу примарното и финалното земјоделско производство и се креираат услови за конкурентни производи со повисоко додадена вредност, тврдат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.